овие 50 точки денеска на дневен ред да се најде и точката за дополни измени на Законот за обештетување на семејствата на загинатите бранители од 2001 година и на воените инвалиди. Станува збор за едно 10 семејства и за едно 10, односно 15 воени инвалиди. За жал, предлогот кој што ние го предложивме пред 6 месеци беше одбиен од ова парламентарно мнозинство. Овој пат имаме предлог од ваш коалиционен партнер, значи од Стојанче Ангелов, член на вашата коалиција. Не сакајќи да менуваме ниту точка, ниту запирка во предлог законот, ние го поддржавме, цела пратеничка група. Меѓутоа, досега не слушнавме став од владеачкото мнозинство. Ниту некој се заинтересира за овие луѓе. За жал, овие луѓе досега поголемиот дел го изгубија и здравјето, а некои ги изгубија и животите. Дел од нив се веќе и социјални случаи. Станува збор за предлог закон кој што содржи два члена, од кој што вториот член е дека станува, односно стапува на сила 8 дена по објавувањето. Значи станува збор за една измена од еден член. Законот е поднесен точно на 1 декември, до денеска имаше доволно време истиот да биде преведен. Иако јас не гледам причина да биде преведен, затоа што тука сите разбираме македонски, или би требало да разбираме. Бидејќи досега немаме разбирање за овој закон што ние го бараме, сакам да соопштам на македонската јавност дека денеска имавме Комисија за одбрана и безбедност, таму разгледувавме еден нов закон за вработените во одбраната. Ние гласавме за потребата за носење на овој предлог на закон и даваме поддршка. Цениме дека истиот треба да биде донесен. Меѓутоа, се додека овој предлог на закон кој што ние го предложивме не помине, законот за вработените во одбраната ќе биде блокиран. И тука сакам сериозно да си ја сватите работата. Вашето лицемерие излезе на виделина. Немојте да мислите дека ќе попуштиме после ова. Законот ќе биде блокиран. Или ќе го решиме случајот на овие 10 семејства, или нема да продолжиме со расправата која што е предвидена во Комисијата за одбрана и безбедност. Благодарам.